После годинешното очајничко издание, иронично одржано под слоганот „Авто иднината сега“, Салонот на автомобилите во Женева дефинитивно го промени местото на одржување и се пресели во Катар. Во одлуката на организациониот одбор, соопштена без многу емоции, се наведува дека промените во пазарните услови едноставно не придонесуваат за успех на идните изданија. Причините според нив се генералниот недостаток на интерес кај изложувачите и зголемената конкуренција од сличните манифестации. За прв пат организиран во 1905-та, проживеа доста тешки моменти во својата историја, но успеваше да се врати како кралица на автомобилските салони. Го дотепа пандемијата, од која не се опорави. Годинешниот обид повторно да се издигне заврши со грст изложувачи и помалку од 170.000 посетители, пошто беше јасно дека тој веќе нема иднина, барем не во Женева.